точно во 8 часот, секој ден. Овие студенти од 6-та година на медицина чекаат папка со податоци за луѓе позитивни на вирусот. Околу 50 идни лекари се вуваат на ковид заразените, за да ги лоцираат контактите со кои се видели. Домашните и многу често и колегите од работа. Надлежниот епидемиолог кој ги координира студентите ангажирани во Центарот за јавно здравје, им ги предаде листите со имиња на кои треба да им звонат. Јас се јавувам во врска со вашиот позитивен тест на коронавирус. Ке ми кажете кога се тестиравте? Каде? Резултатот кога ви го дадоа? Истиот ден? Ивана Стојановска, со корона позитивната пациентка разговараше повеќе од 20 минути. Тоа е некој просек, вели таа, иако има пациенти со кои разговарали повеќе од 1 час. Имахме ден каде што околу на 10 луѓе им се јавуваме, што може да се потврдени случаи, а тие да имаат уште, не знам, 12 контакти, бидејќи нели најчесто живеат во заедница со свекарва, свекор, деца имаат и мора значи да се внесат во евиденција, бидејќи сите мора да бидат во самоизолација. Така да некаде околу 25 луѓе може да во денот некогаш ги контактираме цело време и подолго време остануваме на... Освен во Центарот за јавно здравје, студентите на помош во Скопје се и во Институтот за јавно здравје, Државниот здравствен инспекторат, но има и такви кои помагаат и во институтите во внатрешноста. Сепак, најмногу студенти се во главниот град, затоа што, како што велат, најмногу се заостанува со преработка на податоците, поради се повисокиот број на корона позитивни. Имаме неколку такви студенти пријавени, мислам дека во Центарот за јавно здравје во Охрид и во Тетово има студенти кои што се пријавени и таму ја да помагаат нивната работа, но сепак најголемиот товар и еве гледаме секојдневно од бројките, најголемиот број на позитивни и потврдени случаи на COVID-19 се тука во Скопје и скопското подрачје и тука е да кажам најголем притисокот и тука можеби и најмногу се заостанува да кажам во работата, па токму од тие причини најголем дел од студентите се распоредени тука во Скопје. Нивната работа не завршува во овие простори. Листите со телефонски броеви на кои треба да се јавате долга, а работниот ден краток. Па работата од тука ја носат и дома.